вештачката интелигенција и дигиталната трансформација во целата економија и особено во здравството може да дадат голем придонес, може да ја подобрат ефикасноста на работење на медицинските работници, да дадат увиди кои што без вештачка интелигенција и без дигитална трансформација, без податоци во дигитална форма не се можни. Така што нивната примена во иднина ќе биде се поголема и поголема и сето тоа ќе биде на задоволство на самите пациенти, односно на подобра здравствена заштита на самите пациенти. Ако во приватната медицина, приватните болници е речиси изводливо, што правиме со државното здравство? Колку тоа е далеку од ваква дигитална трансформација? И приватното и јавното здравство во иднина мора да одат и кон дигитална трансформација и кон примена на вештачка интелигенција.